Пораката од Брисел е јасна. Констатиравме стотици лажни вести и клевети, кои се креираат од опозицијата и левичарските активисти во Скопје, кои преку европската делегација се пренесуваат тука во Европската комисија во Брисел. Нападнати се Македонија, нападнати се чесните корисници на ЕУ фондовите, нападнати се македонските ученици, студенти, македонските професори и наставници. Нивната цел е јасна, да ги заштитат нивните провизии и интерес. Тие бараат да работиме како до сега, да не ја реформираме институцијата, да не истражуваме криминал, да не се бориме против корупција. Со уцени и закани кон владата и мене се обидуваат да не спречат да ги менуваме работите. Но ние сме ЕУ фундаменталисти и не попуштаме. Тука во Брисел и Страсбург правиме сѐ што може да се избориме за интересите на Македонија и македонските граѓани и да ѝ помогнеме на Европската комисија да се ослободи од лажните вести и дезинформации кои доаѓаат од Скопје. Оставаме простор ЕУ да донесе одлука, застанува на страна на правото и правдата или ќе молчи пред криминалот и продавачите на лажни дипломи. Одиме напред со принципи, со достоинство, со цврста рака за каузата. Поздрав од Брисел, од оние кои се бориме за Европа на вредност, а не Европа на сталинисти.